Добар ден, драги пријатели, и добре дојдовте во денешната епизода. Моето име е Јосиф Дамјанов и денеска одговарам на прашање од наша клиентка, драга пријателка, која што е огромен пример за многу мајки, за многу девојки и човек кој што можеби има огромна упорност за да постигне некаква цел. Ми постави едно прашање кое што знам дека многу од вас ќе ги интересира, затоа прво ќе го погледнеме прашањето, односно ќе го видите што практично беше прашањето во нашата приватна комуникација, па ќе дадам одговор. Елена, прашањето ти е одлично. И знам дека многу од луѓето се прашуваат тоа и многу од луѓето можеби на дневно ниво знаат да се разочараат или да се израдуваат затоа што ќе видат такви промени на вагата од кило до 2 и затоа постои многу логично објаснување, а тоа е дека ние кога спиеме навечер телото ги користи сите нутриенти и цела нутритивна вредност која што ние сме му ја давале во текот на претходниот ден и навечер се регенерира. Значи витамините, минералите се користат за регенерација, протеините за исто така за регенерација, јаглехидратите, ако има вишок, се складираат како гликоза во мускули, во црн дроб, дел од нив можеби веќе ќе отидат и во масти и така натаму, и ние кога се будиме на сабајле сме на нула, односно празни. И за време на тоа спиење се губат некаде литар до 2 литри течност, односно вода, затоа што телото при дишење и метаболички процеси и регенерација губи доста течности и користи доста течности, и затоа вие кога ќе станете на сабајле, на вага сте многу лесни. Она што се случува, откако ќе почне утрото и откако ќе почне денот, нормално со внесови на вода, со внесови на храна и така натаму, се случува да телото повторно си се врати во она нормална килажа која што треба да ја има. И ако мене ме прашуваш дали постои дел од денот кој што е најрелевантен да ја покаже нашата килажа, тоа е попладневниот дел од денот, затоа што тоа е реалната наша килажа. Она што е утринската килажа е утринската поради дехидрацијата која што се случува во текот на ноќта. Затоа можеби најрелевантно е да имате време кога константно можеби ќе ги споредувате вашите резултати доколку тие ви се битни во бројките на вага и во килажата, и затоа доколку можеби првиот пат кога сте направиле мерење е во 5 попладне, гледате да тоа отприлика биде горе-доле истиот период на денот и истото време во кое што ќе се мерите, за да гледате дали реално се случува некаква промена. Доколку можеби денеска се измериш во 5, а утре се измериш сабајле и видиш разлика од кило до 2 и се израдуваш, тогаш можеби тоа и не е баш релевантен резултат за да се радуваш. Така да мислам дека дадов одговор на прашањето и ви фала ти уште еднаш, одлично прашање и верувам дека на многу од вас ви донесе вредност. Така да ви благодарам и нормално хаштагот #Јосиф е тука, користете го слободно или комуницирате ме во приватни пораки доколку имате дилеми по некои прашања, имате можеби митови во глава, јас сум тука за да дадам одговор. Фала ви уште еднаш, се гледаме во следна епизода. До тогаш ви посакувам здрави животни навики и убав ден. Чао, чао!